велите брзо се заразуваат со наука. Да. Во однос на наука имат многу нарушен имунитет, многу брзо може да се зарази. Па и јас не би го лекувал тоа. Искрено. Би го оставил тоа така. Дека воопшто не се ни трудиме Да, одлично. Само го стимулирам. Так. Мислам дека и извини што те прекинав, ама ова што е научно-истражувачкото здружение што го спомна професорот е многу добра организација, затоа што еве јас се приклучив уште во прва година и од тогаш уште толку ми потекна интерес и љубов кон фармацијата, бидејќи навистина се учат многу работи, што например еве јас уште од после втор семестар завршен, веќе бев спремна за предмет што го слушав во трет семестар, бидејќи по старите колеги, како што идевме по планини, ми кажува латински имиња на растенија, што како се користело, мислам многу да, од старт кога веќе имаш некои информации, веќе знаеш колку толку што се случува, толку повеќе си викаш сакам да го научам ова, ќе го научам ова. И така мислам дека се развива многу поголем интерес на студентите понатаму. Еве сега што ги гледам овие што се втора година, се 3 пати поактивни од мојава генерација, баш пошто се членови во здружениево, прават и контакти со постари колеги, многу голяма улога има тоа. Многу убаво. Тоа научно-истражувачко здружение само за студенти зборуваме? Па студенти се членови, да, меѓутоа под менторство на професорот Ѓоше Стефков, да. Тоа е научно-истражувачко здружение кое што е во рамките на студентската асоциација, кое што членуваат студентите, меѓутоа нормално студентите за да бидат дел од тоа треба да имаат и своји ментори кои што се вклучени во тоа. Одлично што ме прекина, буквално тој ќе го прашам колкава е можноста за некој што има особено низок имунитет за наука да еднаш да пристапи кон такви истражувачки. Например, често се среќаваме со информацијата дека финансиите за наука во нашата држава се екстремно мали, се занемарувачки мали. Како се снаоѓа фармацевскиот факултет со тоа? Бидејќи рековте дека е особено активно тоа поле. Енормно мали дали се финансиите, не знам, јас може би кажал и дека ги нема за научно-истражувачка работа, за жал. Меѓутоа, има некои работи кои што мора да се снаоѓате и да не смеете да оставите да застанат. Но тоа што тоа е фундаментот на се понатаму. Се снаоѓаме преку апликација на различни домашни, меѓународни проекти кои што се спонзорирани, односно кои што ги распишуваат институции, финансиски институции кои што се имаат потреба од соодветни научно-истражувачки резултати од областа на фармацијата. Активно сме вклучени во следење на сите можности и аплицираме на голем број на проекти се со цел да го пребродиме тој реален проблем со кој што се соочуваме, да на почетокот една календарска година бидиме да знаеме дека речиси нема пари за научно-истражувачка работа и дека треба самите да тие ги ловиме тие проекти, односно да ги наоѓаме тие пари за да научно-истражувачката дејност функционира. Така. Може би за нас е на малку олеснителна околност е тоа што имаме добро, како што напоменати, развиени апликативни центри на нашиот факултет, па тие апликативни центри овозможуваат покрај апликативната дејност да развиваме и дополнителна научно-истражувачка дејност. И тоа е еден вид на можности кои што се отворат, меѓутоа и од оние средства кои што ние ги имаме на фармацевскиот факултет, значи средства со кои што располагаме како буџет, секогаш било традиција и се надевам дека и ќе биде максимално оно колку што е можно да се одвојуваат за наука, да се инвестира во наука, се инвестира во научно-истражувачки лаборатории, научно-истражувачки апарати, реагенции и така натаму и да во рамките на она што е можно држиме чекор со развиениот свет, да држиме чекор со развиената наука, да бидеме тука некаде и нормално она што нас ни преостанува да бараме начин преку нашите конекции, преку нашите колеги, соработници од други земји, да бидеме дел од големи
европски и светски проекти на тој начин да овозможиме да и во нашата држава се практицира високо развиена научно-истражувачка дејност. Да,